Во рамки на 17-тото коло на Втората футсал лига ќе се одигра супер дербито меѓу Мал Ајакс и Овче Поле од Свети Николе. Дерби за влез во Првата футсал лига на Македонија. Ова е соочување на лидерот Мал Ајакс и второпласираниот тим на Овче Поле. Бодовната разлика е 5 бода, со тоа што Мал Ајакс има 39 бодови на своето конто, а Овче Поле има освоено 34 бодови. Двете екипи имаат отворени амбиции и сакаат влез во Првата футсал лига. Мал Ајакс игра одлично оваа сезона и сака да се врати во елитата, а пак Овче Поле, кој лани испадна од Првата лига, сака да направи експресен камбек. Трите бодови во Штип се од капитална важност и за едните и за другите. Првите две места директно водат кон Прва лига, па Мал Ајакс, кој е лидер, со триумф ќе биде речиси сигурен прволигаш, а пак тимот од Свети Николе ќе мора да триумфира со цел не само што ќе го сочува второто место, туку ќе се доближи значително до првото место и финишот од сезоната ќе понуди супер интересна завршница. Натпреварот е закажан за недела со почеток од 18 часот, а ќе се игра во спортската сала при Средното општинско училиште Коле Нехтенин во Штип.